Денес имам една убава можност повторно да бидам тука во Бутов, да разговарам со многу пријатели, со познаници и да го прошириме гласот за обнова на Македонија. Денеска сум исто така на едно приубаво место, каде што позади мене може да видите, се наоѓа и манастирот Свети Никола. Место каде што навистина секој еден човек треба да одвие време да дојде да го посети. Место каде што треба и Министерството за култура да се разбере и државата да одвои повеќе средства. Вакви убавини има многу не само во Бутов, туку на секаде во Македонија. Затоа е потребно да стигне обновата на Македонија, за да има обнова во културата, да има обнова во уметноста, а јас често пати велам да има обнова и на семејните вредности, на традицијата, но на исконското. Да не забораваме од каде сме, од каде припаѓаме, да не ги забораваме овие прекрасни убавини, што се не само позади мене, туку на секаде во Македонија. Во ова време, баш во ек на пандемија, кога народот за жал се уште е оставен во границите на Македонија, добро да се ги посетиме овие убави места на секаде во Македонија. Во изборна единица 2 има такви прекрасни места. Затоа ги повикувам граѓаните да ја сакаат Македонија, да ги сакаат овие места, бидејќи набрзо има многу проекти не само за Бутов, не само за Ѓорче Петров, не само за Куманово, не само за Чаир, туку на секаде во изборната единица 2, на секаде во Република Македонија. Затоа е важно на овие избори да се излезе и да се даде довербата за обнова на Македонија, да се даде довербата за коалицијата за обнова на Македонија и се разбира на 15-ти да гласаат за број 14. Благодарам.